Одиме со последните гости, не дека се неважни, туку се најважни можеби во овој период, заради тоа што се најубаво за окружување на оваа 2023 година. Добре дојдовте, ова е само дел од карате клубот Мак Петрол. Ви благодарам за тоа што не представувате во вистинско светло секаде каде што одите. Последно, за кое што можеби и најмногу можеме да зборуваме, е Светската лига во Венеција. Стефан Стојановиќ и Витомир Трајковски, на моје задоволство и верувам на задоволство на сите оние кои што се заедно со уште едно издание Нутринска на Телма. Знам дека ќе имате во Ферплей со Јана едно за окружување на цела година и сето она што му се случуваше низ годинава 2023, ама ова 23-кава ви донесе среќа, нели? Стефан, Витомир, здраво. Да, добро најдовме и благодариме за поканата. Да. Како бија, бака, од прва бија дефинирале 2023-та? Како една од поуспешните години за нас. Една добро успешна сезона, како што напоменавте, Младинската лига во Венеција беше се одржи изминатиот викенд. Ова беше последен турнир за оваа сезона. Тоа беше доста масовен турнир, имаше околу 4000 надпреварувачи. 4000? Да, од цел свет. Браво. Јас настапував во категоријата помлади сеньори до 21 година, плюс 84 килограми. Успеав да извадам 4 победи и влегов во финалето, но за жал, поради некои судиски несогласувања, загубив со минимален резултат. Што се случи, Стефан, кажи? Ете, некој судиско несогласување. Што значи судиско несогласување? Па, некој мисли дека е поена, некој мисли дека не е поена. Од судиите? Да. Аха. И кој решава на крајот дали е поен или не е поен? Ништо, ако има 4 знаменца, тогаш е поен, но имаше само едно знаменце. Уште едно знаменце требаше, фалеше за поен. Но за жал, ете, тоа е тоа. Како се чувствува спортист кој што се дава во животот за да се случи таму и што тогаш баш ки треба да останеш на ниво на задачата, значи да не покажеш дека си Да, треба да си психички смирен. Така е. Тоа мораш да се помериш со тоа дека има и неправди. Да, неправди такви моменти, но тоа е тоа, гледаме понатака и целиме кон поголеми успеси. После тоа никој да не ти се јави, така? Не е така. Или не си толку многу? Не да толку. А не? Не. Да. Ти се јавија твоите, ти се јавија од клубот веднаш? Да, одмah. Да, со честитки. Честитки, да. Таму беше и нашиот тренер Петар Заворски. Поздрав Петар, ако не гледа Петар? Сигурно. Добро. Да. Што значи, нели, ајде од почеток сега да почнеме, иако само уште имаме 7-8 минутки можеби за овој разговор. Кога тргна во каратево, нели, кога влезе во Мак Петрол како карате клуб, мислеше да очекувањата беа вакви твои? Никогаш не беше замислил дека ќе бидам на ова ниво, да. На 6 годишна возраст, како едно мало дете, почнав рекреативно, моите ме запиша, но еве сега понатака стана моја голема љубов, професија и... Така е, избор твој, така е. Да, мој избор. Така е, да. Што правиш, студираш во моментов што, на спортска академија? Не, на Универзитетот Скопје. Така. Значи, ова, сега, карате во каде е во животот? Натаму? Каратето е на прво место. На прво место? Да. Мислам како професија, ке ти остан, мислам, станува професија веќе ова? Веќе е станато, да, професионално се занимавам веќе 13 години. Тренирам по 2 пати на ден, 5 пати во неделата, така да... 2 пати на ден, по 5 пати во неделата? Да. Стефан, ако имаш девојка, те откачува таму. Или најди некој од карате клубот тамо, иначе готов си. Ме разбираат како ја знаат. Те разбираат? Да. Значи имаш девојка што те разбира? Да. Па ти си срекна коцка. Ајде, Витомир, сега да ни раскаже дел од својата приказна. Што направи ти на Светскава лига во Венеција? Па, на Светскава лига, за жал, не успеав да извојувам медал. Изгубив, имав 3 победи. Да, тука ми пишува дека четвртата борба изгубив, исто поради некои судиски неправди. Ма нас не сакаат таму или само сега немавме среќа? Па не сакаат. Не. Глобално не сакаат. Аха. Зошто? Зашто сме многу добри, па не сакаат да ни дадат медал повеќе? Па да. Добро, ама секако карате клубот Мак Петрол може да се пофали со, нели, златни, сребрени до бронза, така, тоа се медалите кои што ги носите често од сите може надпреварувања низ Европа, па и светот. Каква е твојата приказна во однос на тоа? Почнав со карате, мислев дека ќе стигнам некаде или не? Па исто и јас почнав на 6 години, веќе 13 години се занимавам со овој спорт и никој на почетокот не мислеше, ниту јас мислев дека ќе се стигне до ова ниво.
и ке ова ниво ќе оди уште понагоре, ќе носиме уште повеќе медали. Ова е само, да кажем, еден почеток. Да. И Колку години има Витомир? 19. И ти имаш 19, Да, вие се ист. двајцата ист. Да. Аха. Добро, ова се само ваши медали претпоставувам. Да. Така. И само за овој последниот период да речеме или Па да, овие повеќе изминатата година. од изминатава година. Супер. Добро, каде се бивме? Јас да. Е, во последниот медал. Аха, ова е Да, Венеција. ова е од Венеција. Ќе се сликаме после. И мене ќе ми дадеш за сликање медал? Да, сега. Добро. Кога се става медал на гради и кога се интонира македонската химна, веројатно тоа е мигот кој што не се забора. Никогаш. Тоа ми се случи еднашка. Тоа се случува обичаено на прво место само кога ќе видиш. Така. Ми се случи во 2021 година во Финска во Тампере на европско првенство. Таму госпев првото место во јуниори плюс 76 кг, издвоив 5 победи. Исто беше еден помасивен турнир, мојот прв медал во кариерата и мислам дека од тогаш почна се. Аха. Како се чувствуваш тогаш? Тоа ми беше Најубавото чувство на светот. Да. Така? Да. Солзи? Машни сме И- да плача, ама може и да заплача. Не се кажуваат. Немаме такви слики, Да. значи не си плачал Не. ништо. Витомир, ти како ги сопираш емоциите? И оние кога ни ти доделува студијата знаменце кое што ни треба за победа и оние кога се интонира химната. Па мора во секој момент да остане смирен и сталожен, за да можеш да изреагираш соодветно како што треба во секоја ситуација. Така е. Солзи смее да има кога се интонира химна, а ти имаш медал? Прво Па, место. Поради сликање не е препорачливо. А после можеш да плачеш. После може. Да, кога сме кај начинот на работа за да се стигне до вакви светски резултати, мислам и во Европа први и во светот први, исто така вежбаш и како и исто така, Стефан, така? 2 пати на ден, Добро. секој ден во Секој недела. ден во неделата. Добро. Со девојкева како сме на тој план? Добри? Или не најде никој што те разбира ко Стефан? Уште немаш? Не да кажеме Не. огласи, да немаме. Се шегувам само. Знам дека посветена работа, често сме ги имале нели и главните, да речеме, виновници за Стевова, Бушко Заборски е тука оној кој што нели како да кажам, кога ќе го видите отпрва личи дека е најсериозниот и најгрубиот човек, но потоа кога го запознаете, сваќате дека тој сака само работа и на тој начин мисли дека со посветеност и работа може да се стигне до резултати. Веројатно Наташа беше тука, Илиевска, не знам сега кој е дел од тимот, Петар Заборски, нели јас ги знам уште како помали, кои што нели одеа низ патот за да стигнат и како тренери и како се. Но моабетот ми е колку на вистина треба вложување за да се стигне. Па еве, треба доста вложување. 13 години вложувања, спортист не се станува преку една ноќ. Така е. Треба малце откажување од социјален живот, девојки што викате некогаш. И Другари? Па треба и другари, да. Да уч- Карантин пред нас, пред турнир мора малце и карантин. Што па Само како дома, фудбалерите? тренирање дома. Ништо? Ни искачање, ништо? Ништо. Таа Таа недела, дена, две, мора. После ќе ми шепнеш, може сте били у кумши негде. Добра. Да, не се кажува. Се шегувам само. Повредите се нешто кое што во овој спорт особено треба да се внимава, нели заради тоа што знам Наташа и незината сестра, така Стојановски, сестрите, знам дека едната од нив имаше голема повреда и прекина со некаде на средна својата кариера прекина. Како сте вие, како стоите? Како можеш да внимаваш или колку можеш да внимаваш во борба на повреда? Тоа најчесто се случува на тренинг. Треба концентрација, да се добар сон. Јас ретко сум имал повреди и не сум запознаен толку со тоа. Така, Витомир? Добар. Па ни јас, фала му на Бога, до Па сега сме готово, немале вие повреди. супер сте ми Да. гости. Така е. Поминавме се 11 и некоја минута, топ си кажавме се. Така? Да. Задоволни сме. Да. Кајана за цела сезона, таму можете повеќе да зборувате и да кажете како изгледа се. Ке ве натерав тука нешто да ми покажете, ама немаме време. Ај следниот пат. Добро. Ви благодарам, момци, само продолжете да ја прикажувате Македонија и карате клубот Макпетрол во вистинско светло и веќе знам дека нема ни место за да поканиме никој од луѓево или децата за да дојдат. Така? Така е. Полно е.
Волна. Така е. Исто така и ние да се заблагодариме за телевизијата Телма што цело време не поддржува и ги прати нашите резултати, за компанијата Мак Петрол, тренерот Бошко Заборски, Петар Заборски, а и кондицијскиот тренер Иван Тиосавлевик, а исто и така за луѓето пред малите екрани што не гледаат сега моментално. Ходиме вака. Ајде, сите. Чао! Чао. Им благодарам на сите оние кои што ги гледаа Стефан и Витомир и беа заради нив, заедно со нас, но и сите оние кои што не гледавте во тикот на целите овие 4 часа. Секако, утре сме повторно тука, јас и Марча ќе ве дружиме од 6:55, бидете на Телма.